Добре дојдовте, драги слушателки, во новата серија на подкастот Жени со надеж. Јас сум Нена. Во овој нов серијал ке зборуваме за зависностите, бидејќи сакаме да ја подигнеме свеста за овој проблем. Ке поминуваме тема по тема, за да ве едуцираме и информираме. Секако, секоја тема, како и досега, ќе ја поврземе со Божјото Слово, за да видиме дека, без разлика со што се соочуваме, ние сме вредни и значајни, драгоцени и сакани во Божјите очи. Затоа останете со нас. Во претходната епизода зборувавме за највлијателната и општествено најприфатлива форма на зависност – алкохолизмот. Денес одиме чекор понатаму. Во оваа епизода ќе разговараме за употребата, односно за злоупотребата на марихуаната. Како и секогаш, со нас е Моника и во разговорот со неа ќе дознаеме дали да бидеме за или против легализацијата на консумирање марихуана, бидејќи тоа е актуелна тема веќе неколку години. Пред некое време во Германија беше донесен закон дека треба да се легализира. Кај нас мислењата се уште се поделени. Моника, што мислиш ти за оваа тема? Здраво, Нена, и поздрав до нашите слушателки. Па за почеток кратко и јасно, јас сум голема противничка на легализацијата и консумацијата на какви било субстанции. И тоа не го кажувам поради некакви верски уверувања, туку затоа што со години работам со различни зависности и моето искуство ми кажува дека ниту една консумација, ниту легализацијата не носат ништо добро. Зборувам врз основа на тоа што сум го видела кај луѓето, во нивните вистински животи и во последиците што тие ги доживуваат. Но можеби е подобро да почнеме чекор по чекор. За почеток, Моника, кажи ни нешто накратко за тоа што е марихуана, така наречена трева. Иако можеби тоа веќе многу од нас го знаат, но сепак ајде накратко да ги едуцираме нашите слушателки. Прво би нагласила дека луѓето всушност не ги знаат точните информации за марихуаната или едноставно не сакаат да ги знаат. А денес постои многу силна желба меѓу луѓето да го представат користењето на марихуаната како нешто сосема прифатливо и токму затоа ја минимизираат нејзината опасност. Накратко, канабис е природен извор чија главна психоактивна состојка е ТХЦ. Растението канабис е широко распространето и расте во умерени тропски области. Заедно со тутунот, алкохолот и кофеинот припаѓаат на група најчесто користени дроги во светот. Растението канабис се состои од суви цветни врвови и лисја. Смолата од канабис е компактна, цврста материја добијана од одредени делови на растението, а маслото од канабис, познато како хашишово масло, е концентриран екстракт од канабис. Канабисот најчесто се пуши измешан со тутун. Речиси, секоја употреба на канабисот и смолата во нашата држава е нелегална. Марихуаната може да се појави во различни облици. Суви листови, цвет, стебленца или семки од растението коноп, канабис сатива, која содржи психоактивна хемикалија, ТХЦ, како и други сродни субстанции. Како се консумира? Марихуаната најчесто се пуши во форма на рачно свиени цигари joint или во лулиња. Димот на марихуаната има препознатлив сладок кисел мирис, исто така може да се меша со храна или да се подготвува како чај. Моника, како влијае на мозокот консумирањето марихуана? Најголема концентрација на канабиноидни рецептори е пронајдена во делови од мозокот кои влијаат на чувството на задоволство, памтење, размислување, концентрација, перцепција на чувства и време, како и на координирани движења. Марихуаната ја зголемува активноста на ендоканабиноидниот систем, што предизвикува чувство на возбуда, познато како хај, и други ефекти кои ги доживуваат корисниците. Овие ефекти вклучуваат изменета перцепција, промена на расположението, нарушена координација, проблем со размислување и решавање проблеми, како и намалена способност за учење и памтење. Марихуаната исто така влијае на развојот на мозокот и кога се користи почесто од страна на млади луѓе, последиците врз размислувањето и меморијата
можат да траат подолго или да бидат дури и трајни. Последните истражувања кај корисници кои започнале со марихуана во пубертетот покажале значително намалена поврзаност со делови на мозокот кои се одговорни за учење и памтење. Едно долго истражување во Нов Зеланд покажало дека луѓето кои конзумирале поголеми количини марихуана за време на пубертет во просек изгубиле 8 поени на тест за интелигенција во период од 13 до 38 години. Што е уште поважно, изгубените конгитивни способности не се обновиле целосно кај оние кои престанале да пушат марихуана во зрелата возраст. Кои се останатите последици? Марихуаната може да предизвика широк спектар на последици, особено врз физичкото и менталното здравје. Димот од марихуаната ги иритира белите дробови, па затоа редовните пушачи може да имаат исти респираторни проблеми како и пушачите на цигари, како што се секојдневно кашлање, зголемено создавање слуз, почести акутни болести, наградите и зголемен ризик од воспаление на бели дробови. Марихуаната исто така го зголемува бројот на очукување на срцето веднаш по пушењето за 20 до 100%, а овој ефект може да трае и до 3 часа. Во едно истражување било проценато дека корисниците на марихуана имаат 4,8 пати поголем ризик од срцев удар во првиот час по пушењето. Ризикот може да биде поголем кај постарите лица или кај оние со чувствително срце. Многу истражувања ја поврзале долготрајната конзумација на марихуана со ментални болести. Голема доза на марихуана може да предизвика привремена психотична реакција кај некои корисници, вклучувајќи халуцинации и параноја. Консумирањето може да го влоши текот на болеста кај пациенти со шизофренија. Голем број истражувања кои ги следеле корисниците подолг период покажале поврзаност меѓу употребата на марихуана и развој на психоза. Оваа врска зависи од генетски фактори, количината на конзумирање дрога, незината јачина и возраст на првото користење, оние кои започнале помлади се со поголем ризик. Исто така, пронајдена е врска помеѓу марихуаната и други ментални проблеми како депресија, анксиозност, мисли за самоубиство, кај адолесценти нарушување на личноста, вклучувајќи недостаток на мотивација за учество во типични активности кои носат одредени награди. Консумирањето на марихуана за време на бременост е поврзано со зголемен ризик од невробихевиорални проблеми кај бебињата. Може да влијае на развојот на мозокот на фетусот. Детето понатаму може да има проблеми со внимание, паметење и решавање проблеми. Дополнително, марихуаната сериозно влијае на способноста за проценка и моторната координација, што придонесува за зголемен ризик од повреди или смртни последици при возење. Неодамнешна анализа покажала дека консумирањето на марихуана го удвојува ризикот возачот да учествува во сообраќајна несреќа. А со текот на времето, дури и самата марихуана се менува, односно се менува низината структура, нели? Да, Нена, тоа е уште еден факт кој е слабо познат и за кој малку се зборува. Полицијата сведочи дека количеството на ТХЦ во собраните примероци на марихуана постојано расте во последните неколку децении. Тоа значи дека тревата што се пушала во 80-тите години не е иста како денешната. Во 2012 година концентрацијата на ТХЦ во марихуаната во просек била околу 15% повисока во споредба со 4% колку што била во 80-тите години. Тоа значи дека денешната марихуана е двојна поштетна. Во минатото никој не завршувал на итна помош поради конзумирање марихуана, а денес тоа е чест случај. За чести консуматори тоа значи зголемен ризик од создавање зависности ако секојдневно пушат големи количини. Дојдовме до фамозното прашање: дали марихуаната создава зависност? Да, во спротивно на популарното мислење, марихуаната создава сериозна зависност. Луѓето кои долго време конзумирале марихуана и се обидуваат да престанат, зборуваат за симптоми на криза. Тоа вклучува раздразливост, несоница, намален апетит, анксиозност и потреба за дрога. Сите овие симптоми се симптоми на криза. Како се лекува тогаш таа зависност? Бихевиорални интервенции
вклучувајќи когнитивно-бихевиорална терапија и мотивацијски влијанија, вклучување во групи или едноставно давање време и одење на терапија. Овие мерки се покажале ефикасни во лекување зависност од марихуана. Што се однесува до лековите, нема достапен медикамент. Сепак, нови откритија даваат надеж за развој на лекови кои би ја олесниле кризата, би го блокирале психоактивниот ефект на марихуаната и би спречиле повторна зависност. Како марихуаната влијае на секојдневниот живот? Истражувањата покажуваат дека консумирањето марихуана може да создаде проблеми во секојдневниот живот или да ги влоши постоечките проблеми. Честите консументи генерално пријавуваат помало задоволство од животот, послабо ментално и физичко здравје, поголем проблем во интимните врски, како и послаб академиски и професионален успех во споредба со неконсументите. Например, консумирањето марихуана е поврзано со поголема веројатност за напуштање на училиштата. Неколку истражувања исто така покажуваат дека конзумирањето марихуана кај вработени е поврзано со поголемо отсуство од работа, бавност, несреќи, барање за компензација и одбивање на работа. Моника, имаш ли некој конкретен пример од праксата? Да, секако. Знам девојка која пуши марихуана од своите 12 години. Денес има 38, мајка е, развила психоза, не може да се концентрира, секој ден доцни на работа, не може долго време да задржи работа, не го носи детето на време во училиште, не забележува дека со детето нешто не е во ред, незината перцепција за живот е генерално хаотична. Ако ја прашате дали има некаков проблем и дали треба помош, таа ќе ви каже дека нема, дека се е во ред. Апсолутно е нереална и на таква личност не може да ја помогнете. Повторувам, бидејќи пушењето марихуана е општествено сосема прифатливо, исто како и алкохолот. Таквите луѓе не бараат помош. Потоа во советувалиштето доаѓаат секако и мажи. Дојде еден господин, има 49 години и почнал да пуши марихуана на 45. Имал тешки години зад себе, почнал да страда од несоница, бил раздразлив, налетал на погрешна личност, се нашал на погрешно место во погрешно време. Таа личност му понудила марихуана и ми кажува: конечно се смирив, заспав. Од тогаш почнал да конзумира марихуана секој ден, не во големи количини, но за 5 години станал нефункционален. Сега веќе долго време не работи и жена му бара развод. Тој не гледа во што е проблемот и зашто и преча тие неколку џоинта на ден. Ме прашува: па зар тоа е толку голем грев? Знаете, многу е тешко. Дојдовме буквално во време кога доброто се нарекува лошо, а лошото добро. Кога црното стана бело, а белото црно. Драги слушателки, вие ја слушате програмата Жени со надеж, а во денешната епизода зборувавме за штетноста од консумирањето марихуана. Сега преминуваме на делот од епизодата кој сакаме да го нарекуваме лекции за душата. Сведоци сме дека кога душата боледува, човекот гледа каде и како да ја ублажи болката, па затоа прифаќа различни идеи само за да си улесни и да преживее уште еден ден. Ние знаеме од искуство дека само Бог може да ја излекува душата. Нена, повеќето болни луѓе мислат дека се здрави. Ако прво ја поставиме дијагнозата, од што страда лицето кое се одлучува за саморазурнувачко однесување од овој тип, мојот единствен одговор е недостаток на љубов. Најголемата болка е недостатокот на љубов. Немаме други проблеми освен љубовта и нема друго решение освен љубовта. Се зависи од љубовта. Дали навистина сме примиле љубов или само така ни се чини? Ако во детството не сме примиле љубов, тој недостаток го одбележува нашиот живот. Божјото Слово ни дава утеха и зборува во Псалм 27, 10-11: Ако татко ми и мајка ми ме остават, Господ ќе ме прибере. Научи ме, Господи, на Твојот пат и води ме по рамна патека поради непријателите мои. Нашата душа има потреба од исцелување и треба љубов. Драга слушателка, денес сакам да ти кажам дека ти си родена за љубов. За неа си создадена, поради неа постоиш. За љубовта дишаш, во неа живееш и со неа имаш вистински живот. Живот во Него, во Бог.
Во Евангелието според Јован 10:10 читаме како Исус вели: Јас дојдов за да имаат живот и да го имаат во изобилие. Постои ли подобар момент од оној кога Бог ќе те прегрне повторно во своите раце, токму тогаш кога животот те притиска и гази? Кога си падната во бездната на своите гревови, кога животот те турка на самата граница на твоите надежи и небото над тебе е покриено со црни облаци? Во тие моменти верувам дека Бог сака да ти ги каже следниве зборови. Јас, твојот татко, те чекам токму таму каде што си сега, на работ во бездната, не горе над облаците, туку доле со тебе, токму таму каде што си. Накиснувам заедно со тебе под дождот на твоите заблуди и предрасуди, под поројот на твоите гревови и тежината на твоето неверување во мене. Јас сум твојот чадор и твоето засолниште, таму каде што сите те заборавија, те повредија и потоа побегнаа, те згазија и ги истресоа нозете, те плукаа и се ги избришаа устите, таму каде што осаменоста ги нагризува твоите денови, а жалоста ја полни длабочината на твојата душа, токму таму сум јас. Таму те чекам и ги бришам солзите од твоето лице. Знај, дете мое, во целиот универзум нема сила што може да ме запре во мојата љубов кон тебе. Нема пречка што не можам да ја прескокнам, ниту пак има некој побрз од мене кога ти е потребна љубов. Никој нема да ме надмине, да ме победи или да ме сокрие од тебе. Кога ќе се обидеш да избегаш, јас пак ќе те стигнам. Кога ќе ме заборавиш, јас ќе те гушнам и ќе те стоплам. Не заборавај, мојата љубов секогаш го наоѓа патот. Што и да минуваш, минуваш заедно со неа. Мојата љубов е единствена и вистинска. Таа е приказната на твојот живот. Се останато е само копија. Кога Божјата љубов не преплавува, тогаш нашата душа се исцелува и тогаш можеме да ја кажеме, како што псалмистот Давид вели во Псалм 103. Благословувај го, душо моја Господа, и целата моја внатрешност да го благословува неговото свето име. Благословувај го, душо моја Господа, и не заборавај ги сите негови добрини, на оној кој ги очистува сите твои беззаконија, кој ги исцелува сите твои болести, кој го избавува од пропаст твојот живот, кој те овенчува со милост и со добрини, кој го исполнува со добра животот твој, како на орел ти ја обновува твојата младост. Псалмистот понатаму вели: како таткото што ги милува синовите, така и Господ ги милува оние кои се бојат од него, зашто тој го знае нашиот состав, помни дека сме прав. Псалм 103, 13-14. Овие зборови ни говорат за Божјата грижа кон нас и за неговото разбирање на нашите слабости и ограничувања. Псалмот исто така не подсетува колку е важен нашиот однос со Бог и колку е значајна нашата поврзаност со Него. Кога се плашиме од Бог и ги следиме неговите заповеди, ние се поврзуваме со Него на подлабоко ниво и го чувствуваме неговото присуство во нашиот живот. Драги наши слушателки, стигнавме до крајот на денешната емисија. Ве молиме, доколку некој од вас се соочува со овој проблем, не поминувајте низ ова сами. Обратете ни се во порака за да ве поврземе со институции каде што можете да добиете соодветна помош. Не се колебајте, побарајте помош за себе или за некој ваш близок. Слободно пишете ни на имейл адресата jenisonadej@gmail.com или пак најдете ги нашите Facebook и Instagram страници под името Жени со надеж, заследете не и бидете со нас и во следната епизода. Довидување и Бог нека ве благослови и вас и вашите семејства.